ЛГБТ и луѓето постојано се соочуваат со притисок, насилство и дискриминација. А тоа не треба да го трпи никој. Никој нема право да ни ги одземе среќата, слободата и љубењето. Општина Командово врз основа на своите законски надлежности формира локална карантинова заштита од дискриминација. И повикуваме сите граѓани на Општина Командово кои мислат дека се дискриминирани по било кој основ да го пријават случајот во просториите на Општина Командово. Можеш да сакаш, кој сакаш.